Кој се настаните на неделата? Ланче е на линк и мислам дека се е во ред со конекцијата. Ланче? Да, студио, оваа недела како и минатата е подост актуелна. Режија, повторно не го слушам. Добро, мене некој ме дупи овде, ја не разбирам. Си игра некој курот со мене, не разбирам. Шо е, ја мајмуни играм овде за 12.007 на ладно? Смрзнав, јајцата ми смрзнава. Значи, кур, не, најшо, не можам. И кој курас бе? Исто е, мислите дека нешто ќе биде поразлично? Исто е, све се договараат. Све се договараат, све знаат што ќе се дешава. Све знаат, нас не ебат. Режија? Име вам гас мајчину пичка да име вам на сите. Тргнал тој фикусот, се вратил од Египет се вратил. Голем кур. Голем кур ако се вратил од Египет. Еј, страшна работа. Ке си отидам, ке има да жалите по Ланче. Режија, ова стварно нема смисла. Тоест, Ланчо, до курац, 500 пати. Значи, кој кур, значи, до толку ли не можете да запамтите 5 месеци, бе, Ланче. Режија, пренесете му на Ланче, да го слушаме, молам. О, Ланчо. Значи, јас сум Ланчо, дедо ми бил Ланче, јас сум Ланчо. Режија, пренесете му на Ланче, да го слушаме. Да, студио, оваа недела како изминатата е полна со актуелности. Господинот Ѓорги Иванов, што току се... Се извинуваме. Продолжуваме со вестите.